И ми вика, ти ќе дојдеш кај нас. Вика, душо Перо, да положиш, вика, едно три-четири питања, многу битни ти поставиме. Отиде ја таму комисија една, такој секретарка една на директора, такој. Види се книга малку повише, се читала една, такој. Туј до се десва еден, такој, дебел шак малку, подебела и од мене и од Цацка, онога Бубо Каров еден, такој, седеше. Толку ли големо? Многу голем бе, столче не га збираше у овој, а камоли па у автобус столчето, па сигурно не би га сабрало. И имаше га еден Исмет Балан штанглата ги е, да речу, хаос мајстор у гаражу, и такој ме мрко погледна кад улегна, јас се исплаши како карту да не сам платија, мајко му, оно да ти беа, оној кондуктер, овие, контролори, нешто, што ти питуе за карта. И ја ти се улегнувам, вика да ти поставиме три питања. Ајде, вика, прво питање, вика, Перо, за тебе, дали си концентриран да бидеш, вика, што ќе направиш, вика, ако ти откажев кочница на автобус? Еј, викам, што ќе направам, јас се помислам, мајко, што, викам, ќе направам? Викам, ќе викну на цел глас, викам, држте се, луѓе, изгинасмо. Свака час овие на мене, куде га погоди тој, вика ми. Па лупав глупости бе овие други кандидати. Тешко прашање. Па тешко прашање, а вика, лупав глупости бе, вика, душо, вика, еден, вика, ќе кочимо с моторно, кочиме. Ти бе, не возиш мотор бе, автобус возиш бе, нели? Па друг вика, не знам ти што тамо, ќе се фрлјам од прозор или не знам што. Никакви, вика, овој ти е логично прашање, вика, логичен одговор, вика.